Училишната зграда, која е зад нас и која користат многумина ученици, вработени и родители понекогаш, беше на удар на дождовите, затоа што никогаш не се стигнало да се реконструира кровот на овие основни училишта. Градоначалникот Димитриевски речиси секојдневно истакнува дека ги реконструирал сите основни училишта. Постојано зборува во прво лице еднина, заборавајќи да спомене дека одлуките за пренамена на средството ги донесе Советот на општина Куманово и заборавајќи да потенцира дека средствата ги обезбеди Владата на Република Северна Македонија. Но што да кажат учениците и вработените од овие две основни училишта кои мора да работат и учат во мокри училници? А бидејќи постои опасност од струен удар, сега се дислоцирани во други училишни згради. Затоа што во училниците има електрична инсталација, има смарт табли, има компјутерска опрема кои за жал не може да се користат. Сведоци за ова се и фотографиите кои ги држиме во рака, бидејќи и покрај апелите на вработените, на учениците, на родителите, до општинската администрација и до градоначалникот, ништо не се направи и не се реагираше. Прашање до нив: што треба да се случи, па конечно некој да ја превземе својата одговорност и да го реконструира овој покрив, за да не се случат поголеми немили настани?